Наместо турска серија, театарска представа, комедијата «Ах, љубов моја», авторот Коле Ангеловски ја напишал како одговор на огромниот наплив на турски серии. Како што самиот вели, ако народот тоа го сака, тогаш ајде и во театарот да му дадеме една турска приказна. А најприсутното во турските серии, без разлика дали се историски, акциони или љубовни, е љубовта, заради која настануваат различни проблеми. Тоа е и главниот двигател на действието и во оваа комедија. «Ах, љубов моја» е приказна во која секој некого сака и заради тоа сакање страда. Младата и полетна актерска екипа на театарот на комедијата од Скопје придонесе за остварување на оваа комедија полна со непредвидливи ситуации, интересни карактери, убави, но и драматични моменти на љубовта. Комичните ситуации од нашето секојдневие доаѓаат на сцената на Центарот за култура и Илјантески смок во Тетово. Во вторник, 28 октомври во 19 часот, уште една комична приказна. Билетите по цена од 100 денари веќе се во продажба. Ова гостување на театарот на комедија од Скопје е дел од серијалот театарски представи во кој овој октомври ужива тетовската публика.